Имаме чест да го водиме првиот разговор за да го слушнат и видат студентите на Универзитетот Гоце Делчев со новиот ректор на Универзитетот Гоце Делчев, професор доктор Блажо Воев. Ректоре, на вашата прва изјава на првиот академски час, оно што го говоривте кога ме праша што ќе бидат вашите приоритети во овој мандат на ректор, рековте кратко и јасно студентите. Да. Што значи тоа? Што може да очекуваат студентите, бидејќи и според вашата изјава, тоа е на најважното на што треба да се стреми еден универзитет. Тоа што беше кратко и јасно кажано, на тоа и се мисли. Значи, студентите ќе бидат главен приоритет во периодот кој следи. Тоа не значи дека не биле и до сега главен период. Меѓутоа, со особен нагласок на делот на наставата за студентите, значи квалитетна настава, редовна настава, квалитетна настава, редовни испити, студентски живот, студентско ангажирање, студентско сместување, сето значи она што припаѓа на студентите како еден универзитет што треба да го пружи на еден млад човек што доаѓа на студии и кој почнува живот од сега и кој треба да почувствува малце поразлично од она што било во средното образование. Значи, ние како универзитет ќе направиме се за тие да не ги чувствуваат бариерите кои можат да произлезат, да кажем, од некои недоразбирања помеѓу некои членови на академската заедница од една страна, од друга страна студентите. Значи, сите ресурси што ги има университетот ќе бидат ставени во служба на студентите за нивно по-квалитетно образование, по-ефикасно образование, за тоа да се чувствуваат дека се равноправни членови на оваа заедница и со ништо да не почувствуваат дека е ова нешто друго. Јас во повеќе наврати споменувам и повеќе пати го повторувам тоа. Университетот постои за нив и им припаѓа на нив. Значи, ова постои за студентите, не за некој друг. Така и треба да се однесуваме, така и се однесуваме во насока на тоа дека главната работа и ангажиране наш ќе биде студентите. Вие сте во високото образование и долго пред да постои Универзитетот Гоце Делчев. Значи, работевте во еден период во кој што малку поинакви беа и законските одредби во образованието. Да. Сега сме во едни континуирани реформи. Колку Универзитетот Гоце Делчев до сега се снаоѓа во овие реформи и како ќе се снаоѓа понатаму? Со оглед на тоа дека постојано во континуитет реформите се присутни. Јас сум на Универзитетот присутен 35 години. Реформи во континуитет постојат во високото образование, некогаш поуспешни, некогаш помалку успешни. Меѓутоа, за успешноста на една реформа е клучен еден момент, а тоа е да се обстои на неа. Значи, да ги покаже и добрите и слабите страни. Не е добро да вие донесете, да кажеме, некоја регулатива со која сакате нешто да минувате во системот на високото образование и да после 5 дена ја промените и сега ќе тргнеме на нешто. Не, ако имате регулатива, ако имате своја определба дека нешто треба да минувате во системот на високото образование, треба да обстоите на неа. Значи, да видите дали таа во времето кое доаѓа, макар една генерација да помине, да видиме дали таа ги покажува резултатите или кои се слабостите на неа, па потоа да влеземе во доработки на неа, да кажеме, во измени, во некои определби и така. Значи, реков, системот на едукацијата порано беше малку поинаков од овој. Со введувањето на болонскиот процес на европскиот образовен, единствен европски образовен простор во делот на хармонизација на високото образование во Европската унија, ние, иако не сме дел од Европската унија се уште, сепак ги прифативме определбите на болонскиот процес. Такви државата е потписна на сите документи на болонскиот процес. Од аспект на тоа да на студентите му се овозможи една рамка во делот на европскиот образовен простор за да можат рамноправно да се надпреваруваат со другите студенти во Европа и да бараат работа на европскиот образовен простор. Во таа насока тој процес е добар. Исклучително е добар во делот на мобилност. Како еден елемент на болонскиот процес, тоа се програмите за размен на студентите. Тоа е исклучителна програма која, реков, што и да барате мани, на неа не може да најдете мани, бидејќи возможува да студентите бидат присилени на други универзитети, да еден или два семестра поминат на други универзитети, да запознаат други култури. Мислам, исклучителна шанса за студентите. Тоа порано го немаше. Го имаше во некои мали форми, меѓутоа срамежливо беше тоа правено. Денеска тоа се прави во... Не зборувам дека е доволен обем од денес што се прави. Меѓутоа, мислам дека се повеќе и повеќе се зголемува тој обем, бидејќи се потребите на универзитетите во делот на размените се повеќе и повеќе нагласени. Од токму од тој аспект, кога зборувам за студентскиот живот и мислам на студентското сместување, и не само во делот на студентското сместување, мислам и за сместувачки капацитет на студентите кои ќе дојдат од страна. Ние треба да ги сместиме тие негде.
доваѓаат професори од страна. Значи, мора да има сместувачки капацитети во, во универзитетот кои ќе го решат прашањето на мобилноста. Реков да се вратам поново на стара, на, на првата тема, во делот на системот на едукација. Ја немам резерва во поглед на тоа дека овие студенти се добри. Немам ни најмалку резерва во тоа дека генерациите кои доаѓаат ќе бидат подобри од нас. Тука ми можеме да бидеме само суетни на нас, на самите себе и лицемерни да мислиме дека од нас нема подобри. Не е така таа. Студентите кои доаѓаат се многу добри и тие се подобри од нас, во секој случај ќе бидат подобри од нас. Денеска имаат огромни ресурси во делот на пристапот кон информации, кон нови информации. Значи, јас на првиот час го споменав тоа, не е денеска прашањето дали можеме, него дали сакаме. Ако сака да го прават тоа, и ако го прават тоа што сака да го прават, нема никаков проблем да бидат подобри од било кој. Ќе бидат подобри од нас и тоа за класи ќе бидат подобри од нас. Реков, значи, системот на едукација може да биде и оваков и онаков. Не е ни лош ни овој во делот на континуираното оценување, во делот на континуираното стекнување на знаење, во делот на, да кажеме, на акумулација на знаењата, акумулација на кредити. Тоа е една форма која во Европа, да кажеме, постои. Меѓутоа, тоа не представува бариера ако сакате вие да учите. Реков, имате многу голем пристап на информации денеска на, на мрежите кои постојат, да кажеме, на најразлични научни мрежи, образовни мрежи. Да не зборувам за, не зборувам за социјалните мрежи, тоа е нешто друго. Меѓутоа, зборувам за оние мрежи кои постојат во образованието, имате и образовни и научни мрежи. Значи, имате пристап до енормен број на информации, на, на публикации, на списание, на книги, што сакате. Значи, не е проблемот тоа да имате бариера во делот на учењето. Треба само да сакате да го правите тоа. И реков, нема идеален систем во образованието. Било кој што ќе донесе систем, тој не е идеален, секој што има мани во него. Меѓутоа, добро е да се проба, да се оди напред. Значи, реформите се добра работа во секој поглед, бидејќи носат нешто ново. Младите се тие кои носат нешто ново. Така, младите и студентите се прилагодуваат полесно на оно што го носи времето ново. Да. Колку ние како универзитет имаме кадар кој што исто така се прилагодува на сите тие новини во начинот на функционирање, електронско студирање, електронско учење, користење на најсовремените форми на комуникација во самиот образовен систем. Бидејќи, рековте, младите го користат, студентите користат, одат да. Erasmus програмата, одат и да. Наставниот и стручниот да. Кадар. Овој универзитет е млад универзитет. Овој универзитет се разликува од другите баш поради тоа што има едно количина на млади во него. Ако ја земете структурата на вработените на универзитетот, ќе добиете фрапантна бројка дека тоа се релативно млади луѓе. Има и повозрастни, меѓутоа таа е мала, мала бројка. Токму поради тоа што има млад потенцијал во универзитетот, од една страна, во одреден момент представува хендикеп, бидејќи имате голема количина на луѓе што сега влегуваат во образовниот процес, од друга страна, во единијата кога гледат, тоа е голема предност. Тоа е млад универзитет. Значи, динамичен млад универзитет, со полет внатре, со една енергија внатре од младите што ја носи со себе, и мислам дека тоа е предноста на овој универзитет. Енергијата која има во себе е предноста. Сето друго ќе биде и овака и онака направена. Меѓутоа, реков, ако имате вие доволна енергија и критична енергија за, за движење напред и за промени, тоа е она што универзитетот ќе го праве модерен, ќе го праве препознатлив, ќе го праве, да кажеме, приемчив за студентите, ќе го праве атрактивен да дојдат со него да студираат. Јас во повеќе наврати зборував. Студентите се во иднината ќе бидат многу интересен момент во делот на универзитетите и високото образование во државата. Оваа година е година каде што тоа веќе се чувствува на универзитетот Гоце Делчев, не само тука, веројатно се чувствува и на другите универзитети во државата, каде што бројката на студентите опаѓа. Значи, таа ќе се ќе дојде во некоја, да кажеме, димензија што ќе ги стабилизира тековите на универзитетот во нешто што ќе представува универзитет Гоце Делчев Штип во наредните 5-6 години. Меѓутоа, сакам да кажам другото, дека социјалните прашања кои случуваат во државата, економските прашања кои случуваат во државата, образовните прашања, прашањата на емиграцијата, на прашањата на, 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 на одење на млади надвор од државата, сето се тоа прашања кои недвосмислено влијаат во делот на политиката на високото образование. Реков, отварањето на, на голема количина на работни места, ви абсорбира голема количина на млади кои се вработуваат.
кои нема да отидат на универзитетите. Значи, универзитетите во скоро време ќе доживеат нешто друго, кое веројатно ќе го зголеми во многу квалитетот на високото образование, токму поради тоа што ќе мора да се смени и гледањето во поглед на тоа што треба да биде доминантно, дали треба да биде доминантни бројките на универзитетите или треба да биде доминантни квалитетот во поглед на тоа да обезбедиме квалитетен кадар. Јас реков дека во времето кое доаѓа во многу ќе расчисти многу дилеми. Така. Е сега интересен е моментот, едно е да има промена на раководна структура на Универзитетот Свети Кирил и Методи во Скопје со долга традиција. Малку поспецифична е состојбата овде, бидејќи вие сте практично втор ректор. Пред вас професор доктор Саша Митрев во два мандати и бевте најблиски соработници. Континуитетот и воведување новини, како ќе оди во тој поглед? Континуитетот во она што е работено на Универзитетот 8 години се задржи во сите сегменти во поглед на тоа што е правено како интегрирана структура, бидејќи развојот, треба да сфатите на работа, развојот се темели на континуитетот. Оно што обезбеди континуитет, тоа има добар развој. Дискконтинуитетите во развојот се проблематични. Значи, вие ако имате дефинирана линија на развој, подобро ќе се движите и побрзо доколку ја следите дефинираната линија на развој. Се разбира дека ќе внесувате и промени, ќе внесувате и некои елементи на новини, меѓутоа во некоја генерална линија. Значи, генералната линија на УГД, како таква е поставена во поглед на тоа дека тоа е интегрирана структура, модерна структура, динамична структура, сите елементи кои со себе ги носе, структура поставена во најголем број на информатичките технологии. Значи, тоа се елементи кои ќе останат до крајни грани, нема тој што се чепка во неа. Значи, ние и натаму го надоградуваме и го развуваме електронскиот индекс како една алатка за студентите кои треба да му овозможи поволности во секоја насока гледано. Значи, поволности до крајни граници да се чувствуваат дека се равноправни и да се чувствуваат дека нема потреба од некого за нешто да молат на овој универзитет. Значи, тие се равноправни на нас. Јас пат ќе повторам, ова е куќе постои за нив и им припаѓа на нив. Ние во таа насока тој инструмент го држиме веќе со години и со стариот електромитрев, меѓутоа реков дека некои новини ќе донесе времето. Ние не може да избегаме од времето кое следи, разбирате. Ние не сме имуни од промените во општеството. Ние сме дел од тоа општество. Значи, сите промени кои ќе се случуваат во општеството, веројатно ќе влијат и на нас. Меѓутоа, генерално реков, линијата на развој на интегрирана структура, модерна структура, една динамична структура која беше восстановена во задните 8 години ќе продолжи понатаму. Токму така 8-те години решија дел од просторните проблеми, она што се основни предуслови за да се оди во наставата, дали тоа ќе значи дека во наредниот период ќе има повеќе време за оно што рековте, квалитет во образованието, со оглед на тоа таа бројка на запишани студенти многу не ја сваќаат како нешто трагично, а тоа е тенденција во целата држава, што е веројатно нормално. Реков, оваа година се случува нешто во сегмент на високото образование. Ќе почекаме да го видиме наредниот упис, меѓутоа генерално ја не очекувам ништо различно од тоа. И мислам дека влегуваме во еден друг, да кажеме, други води кои треба универзитетот да го насочат во поглед на реални бројки, реални квоти, она што ќе значи, да кажеме, по-квалитетно образование, со помали групи. Мислам, времето кое доаѓа ќе го покажи тоа дека сите збиднувања во обществото не го одминуваат ни високото образование. Ние мораме да се прилагодиме на тоа и во секој случај ќе се прилагодиме на тоа. Реков, времето на големи инвестиции. Немаше овој универзитет големи инвестиции, да се разбереме. И во инфраструктурата. Овој универзитет нема ни една нова градба. Така, повеќе решавање на проблемите инфраструктура. Нема ни една интервенција помали. Сите се објекти што ги имаме реконструкции. Значи, квалитетен исчекор во овој универзитет, ние со првиот ректор Митрев тоа го зборувавме повеќе пати, ние ќе влеземе во проектирање сега на три нови кампуси, потполно. Тоа е идеја која постои дека универзитетот се формира во овие, да кажем, инфраструктурни објекти, меѓутоа не е тенденцијата да остане тој таму. Значи, идејата е да во одреден временски период се направи квалитетен исчекот на овој универзитет, се во едно модерно време, време што прилига на векот во кој живееме, 21 век, овие се генерации на овој век. Објектите ни се од некое минато време, инфраструктурата ни е од некое минато време, во неја внесуваме нови модерни содржини. Тешко оде тоа. Меѓутоа, реков, идејата е да се изградат комплетно три нови кампуси. Тоа ќе биде
тенденција на која ќе работиме до максимум, до возможни услови, да тоа се случи во некоја блиска иднина. Значи, да университетот потоа се комплетно пресели во тие објекти, да заличиме еден модерен кампус, каде што имаме, да кажеме, инфраструктура университетска, каде што имаме студентски служби, каде што имаме студентски ресторани, студентски сместувања. Како вие ќе извршите социализација меѓу професорите и студентите, ако тие не седнат да учат заедно? Значи, мора да имате вие елементи кои го прават студентскиот живот близок до професорите. Ние не се разликуваме од нив, ние сме заедно со нив и живееме со нив. И така треба да се однесуваме. Реков, за жал, во овој момент немаме инфраструктура таква што може некои елементи на студентскиот живот да ги доведат да бидат нормални, да изгледаат малце по-нормално како што другите универзитети во Европа или во светот. Тоа е наша идеја. Дали ќе успееме во блиска идеја да го направиме тоа, ние ќе се трудиме. Да возможиме модерни кампуси, со модерна инфраструктура, со сите пропратни елементи на студентски живот и студентски живење, се тоа она што го прави еден град да биде стварно университетски град. На првиот академски час во присуство на заменикот министер за образование Ристовски споменавте дека и на Штип секако му треба и јасно е дека му треба студентски дом. Да. Сето тоа зависи од владата, од министерството. Ја чувствувате ли уште поддршката од државата, од владата, бидејќи без поддршка на владата такви проекти тешко се остваруваат? Во секој случај дека ќе работиме во насока на тоа да бараме да бидат задоволени потребите во онаа мерка што може владата да го направи тоа. Таа поддршка постои цело време и јас се надевам дека и натаму ќе постои, не гледам ни најмалку причина да не постои, така да се надеваме дека ќе најдеме сили и можности да реализираме голем дел од тие студентски од тие активности. Сместување на студентите, реков, е императив. Тоа мора да се реши во брзо време. Мора нашите студенти да имаат слични или блиски односи со оние што имаат во Скопје. Нашето студентско сместување е релативно мало. Разбирате, ние ако имаме, да кажем, 15.000 активни студенти, 10% од тоа се 1500 места. 10% да сместите. Ние сме далеко од такви бројки. Ние не можеме да сонуваме само за такви бројки. Тоа не значи дека некому ќе нарушиме, да кажеме, приватна иницијатива. Не! Штип не е голем град. За нас, да кажеме, да имаме студентски дом за 500 места, ќе ги решава проблемите на размен на студентите, на нашите студенти, на размен програмите, на професорите кои... Тоа е една единица што треба да постои во рамките на университетот. Така. И моето последно прашање се однесува на уште нешто што на некој начин го започнавте мандатот. Најавата, промовирање на идејата за еден фонд за стипендии да. За студентите, го има ли интересот од бизнисот за да се реализирало? Да, интересот бизнисот го има и таму се работите завршени во најголем дел. Ние сега чекаме да заврши сесијата, последната сесија, каде што студентите ќе видиме кои сте ше изчистили години, видејќи идејата да се дадат стипендии на квалитетните. На успешни. На успешните, не да се дадат на било кој друг. Ние не сме установа што ги решува социјалните прашања на државата. Ние сме установа што постои за регулирање, за решавање на проблемите на високото образование и за квалитетно високо образование. Други се министерства кои занимаваат со други прашања. Значи, ние ќе ги поддржиме квалитетните, добрите, најдобрите. И тоа ќе следи до текот на овој семестар. Ви благодарам. Благодарам и на вас.